Може? Ајде, здраво, дечки. Јас сум Марио. Абе не, сега тоа што го кажа, повтори го. Па што да повторам? Ајде, ајде. Здраво, дечки. Здраво, дечки. Здраво, другари, добре дојавте на мојот YouTube канал. Јас сум Никола Поповиќ, а вие денеска ќе не гледате, па, нас четворица, бога ми, во еден челендж кој што беше порано актуелен, ајде да го вратиме во живот. Try not to laugh. А секој вторник е Естраден лексикон. Од 21 часот во живо. А нели сум седнал овде и тоа како е скапо ова видео. Да, да, за пред камерите, да. Па скапо е, човек. Ти треба мене да ми платиш. Добар си, добар. Ова беше првиот виц. Дечки, што правиме денес? Значи правиме компанија за кој да засмеува и кој да биде засмејувани. Ајде, и имаме вода во устата и се пљукаме. Иначе, да кажам, ова е Боби, ова е Марио и ова е Lord of Fails. Е, ти текна? Ако го знаете, да. Представи се. Кој си ти, што си? Зоки Поки. Добро ти? А, како ти рекол ваму? Добро ти? Не е ни битно кој сум ја. Кој сум ја, кој сум ја? Ја, јас сум ја. Повозрасните деца го знаат. Не сум уличар, но сакам тежок живот. Може така да се Возрасните деца, да. Поздрав за сите. Компани. Марио, игра. Абе, не мора да млатам со раката, само ќе си направам, вие млатете, ајде. Компанија. И шо е ова? Бокс. Каков бокс? Камен се вика, како бокс. А не играме ли камен ножички? Абе, шо играме? Уствари компанија. Компанија. А само ова? Па да. Да, бе. И кој испадне, тој засмеува. Компанија. Е, па, брат, ти засмеуваш прв. Компанија. Ајде. Ама ти си концептов. Разумеш ли? Разумеш ли српски? Доста. Може ли? Како се вика мечка што знае карате? Вочи. Седи. Како се вика мечка што знае карате? Грички. Абе, дај салфетки. Четворица другари, гуравга југо, пронаѓа некој тип. Диалект читаш. Гуравга. Како, тебе како AI да си користил. Гуравга југо. Четворица другари, гуравга југо, пронаѓа некој тип и вика: „Што бе, не пали, а?“ „Абе, пали, ама брзо бо.“ Компанија. Ја засмеувам. Компанија. Ја испаѓам, вие двајца. Ајде. Мукајте се. Преслеков, ја треба жива вода да си одам прилек. Да, бе, жива вода, мислиш што ќе се мочат еден на друг. Значи во болница. И го прашуваат пациентот: „Колку си висок?“ „180 сантиметри, докторе.“ „Ама ја погребално сум.“ Црна хроника. Океј, идеме даље. Ти голтни и ти, Лорче, да видиш како е да се голта. Еј, келнер, имаш шеќер? Да, лошо баба ми умре од тоа. Трпе ја прашува трпана: „Жено, кој ти е овој што на секоја објава ти става срце?“ „А, па тоа ми е кардиологот.“ Ајде бе, Лор. Си заминав ја за прилеп. Компанија. Лорд. Не, не може, мора да е он, пошто Добро, испаѓа он, па ќе видиме кој. Уствари, не бе, он да смеува, бе. Да, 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 заборави. Таман си. Ајде. Компанија. Кај дојде ти? Сакаш и тебе да те плукаме? А кој ја знае, во коментар ќе добие срце од мене. Милион срциња. И види го, еле, не пребести. Бомби да пине. Абе, побрзо ќе му се стопли водата во уста. Докторе, заборавам. Од кога? Шо од кога, докторе? Да, бе. Тоа е вицот. Кој ти ги рече? Таткот. Брату. Да. Абе, виц. Значи, другар го прашува другар. Му вика: „Брату, дали ко бев мал, бев толку одвратен и страшен?“ „Па, брат, ко игравме жмурка, не те ни бара.“ Не му е прв пат на Марио. И вика, ја, ова е чувам, ова е испука. Ми е прв пат сум го играл ова и со Ивона и со Лазаров, имам две видеа. Да, едно, да. Тоа ја мислев. Нормално. Лежи наркоман во када полна со вода. И гледа у таван. И поминува дедо му. Поминува уште еднаш дедо му. Абе, ми слушира, бе, бро. Шампон. Може? Да, ја да видам. Ици, дојди туј да се смееш. Е, па ти. Пие, пие. Може? Значи, одиме пак. Лежи наркоман во када полна со вода. И гледа у таван. И поминува дедо му. И нели поминува уште еднаш дедо му. И го прашал: „Внучко, шо правиш, бе, тука?“ И слуша оно дедо му вика: „Стари, извеј ме, че ти исполнам три желби.“ Толку смеење за ваков глуп крај. Па што се смееш? Па зашто втор пат поминува дедо му, за тоа се смее. Да. Компанија без мене да добие. Еве, ја читам, Ици, ајде, утре. Треба, вие играте лист камен ножички кој со мене, фактички. Пошто вие се смеевте. Лист, камен, ножички. Ние како игра, педер. Напунив уста. Или ја да видам. Тоа е вицот. Смеј се. Не. Ајде, читај. Доаѓаат гости кај влав на гости. Има и риба. Шо леле, леле. Доаѓаат гости кај влав на гости. А тој облечен во црно, го прашуваат зошто си се зацрнил. И он вика: „Па татко ми почина вчера.“ „Како бе починал? Го видовме сабајле во двор.“ „А, ние така го потпревме на ограда за да прими пензија.“ Е, добро, да друг може не го знае. И не знам за вас, ама ја ги гледав Ивона и Марија. Ама еј, прави читинг, ми прави фаци. Што ти прави? Прави некој мамуски фаци таму. А после тебе ти вика играш на Е, гледаш ли? Треба да играм. Не, ти играше педерски со бакото. Абе, остави ги јас како играм. Каде бе? Абе, ајде, каде? А? На шетање! Ивонче, убав помин, Фала. Со лесно да се чуваш. Памет у главу. Еј! Зошто после мочење на пенисот останува капка? Затоа што не е нос за да шмркне. Го имам ја исто. Стварно? Да. Па што не се насмеа, ѓубре покварено? Наркоман брка кокошки. Хашиш, хашиш. Абе, кај те ръкна? Абе, гледај Во се. Болница го носат трпе со повредена глава. Сестрата, го знаете ли? Сестрата го потполнува документот и го прашува: „Женет?“ И вика: „Не, ме кола ме удри.“ Вакви вицови смешни се на себе си напови на генерација 45 плюс. Иначе, дечки, имаме нов јутубер тука, да го знаете. Тој од ваше десно. Како си на YouTube, брат? Боби Мел 2, Б Б Б Y М Л Л 2. Нов јутубер, стар, ама нов. Две жени корнат моркови. И еднава и вика на другава, корни морков, ме разбираш. И вика: „Еј, овој ко на маж ми, шо мрт толкав, не мор валкан.“ Ајде виц на англиски. Ама овој мора да ме видат. Зошто? Лела, но, не. Абе, ти вака ми направи. Ти не си нормален другар, кај чуче овде? Кој ме удри? Значи, зошто индијанците правака? На правака ништо не го видам. Не плукај. Вртаво, знаеш што? Се смеа, никој не плюкај. Ајде, остани. Не знам, јас јадам за пример. Следи тука да џогираш. Дечки, видете што е доле. Мочуриште. Ево све од Марио. Да бе, шо е Марио? Марио. Најголема уста има, затоа. Марио, Марио е нај Ау. Снимаш? Снимам. Значи, дечки, тоа е тоа за ово видео, еве еден јутубер тука што, како рековме? Многу ми е Возрасните деца го знаат, така да го враќаме сега на сцената. Некако носталгично се чувствувам. Ја како пензиониран. Завршивме. Маци. Поздрави ги твоите фанови. Нека гледаат Лексикон. Тие кои што сакаат да се видени на Лексикон, нека контактираат Марио да му биде спонзори, да знаете. Еј, еј, Многу е. И спонзори ги ми собере. Имате од мене поздрав. И од Прилеп. Наредно видео гледате со Лорд, правиме видео, пет работи што ги знае секој Македонец во Прилеп. Може. Леле, на шо личам. Брав. Нели ти падна песок од косата? Па треба да се истуширам еднаш. Да, еднаш Да. Чао. Сега не се истушира? Не. Пепел. Дечки, се гледаме, 320 лајкови, ќе гледате видео со Лорд у Прилеп. Ај, чао.